И оваа година продолжува традицијата за прославување на Меѓународниот ден на жената, 8 март, во рестораните во Кочани и околината, а еден од начините на одбележување на денот на борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите е со музика, ора и кулинарски специјалитети. Кочанските угостители веќе излегоа со понуди според кои за 7-часовна прослава на 8 март се нудат менија од 500 денари па нагоре, а термините се од 13 до 18 и од 20 до 1 часот. Славеничките вообичаено ќе ги забавуваат познати локални и афирмирани естрадни ѕвезди. Покрај во Кочани, дел од фирмите на своите вработени од понижниот пол организираат патувања и прослава во туристичките центри во опкружувањето. Поуспешните вниманието го искажуваат со скромни подароци. Поедини компании празникот го користат за организирање некаква хуманитарна акција со која им помагаат на поединци или семејства од ранливи категории.